Општина Карпаш денес проведува крводарителска акција овде во спортската сала во училиштето Лазо Трповски. Крводарителската акција е во организација на Институтот за трансфузиологија и Црвениот крст, Општинската организација Карпош. Традиционално се спроведува и овој пат. Практично во екот на пандемијата не смееме да заборавиме дека и стандардните крвни единици им се потребни на пациентите и на граѓаните кои што се наоѓаат во потешки состојби на клиниките. И од тука ја користам приликата се заблагодарам на сите вработени во Општина Карпош, вработените во училиштата, во градинките, но и сите граѓани кои што денеска се одзваа на повикот и се приклучија на крводарителската акција. Општина Карпош е позната по својата хуманост и соработка со вакви организации како Црвениот крст и Институтот. Во изминатиот период дониравме и пакети со храна на најранливите категории, а дониравме и со обштествено одговорни компании душеци за сите социјално загрозени семејства на територија на општината. Продолжуваме и понатаму да помагаме и да бидеме пример за хумани граѓани, пример за општина која што се грижи за хуманост и помага на своите сограѓани.